Како ќе имав јас текст да слушаат Империја во неделникот Фокус. По неколку дена ми следуваше текстот Стаменковски. И исто така во тој период добивав и така добронамерни, да речам, совети од познаници дека доколку престанам да пишувам за случајот, ќе престанат и објавите. И морам да признам дека иако јас си продолжи да се вршам својата работа, меѓутоа, на еден начин тоа ми беше притисок, ми беше и обид за цензура, јас го сватив како автоцензура, обид за цензура. Автоцензура, да. Да. Дури... Притисок кој те тера на автоцензура. Да, дури да. Самата си се фаќа во ситуација каде што јас се воздржувам. Па добра, сега не морам, или не морам овој број, или не морам вака да го кажам, можам вака да го кажам. И ми влијаеше врз мојата работа. Што создава, предпоставуваме, на тешка фрустрација кога да, се работи. Молачка,